Знаете вие како дојдовте на власт пред 8-9 години? Со ветување за студентски градови. И повторно, ја тоа не го ветив. Тоа го ветивте вие, драги колеги од СДСМ. Ние ветивме пристојни услови за студенти. Ние ветивме искрен однос. И тоа го правиме. Домовите ги реновираме, оброкот го прошируваме, стипендиите ги прошируваме, ваучери делиме. Тоа што сме го ветиле, ние тоа и го правиме. Никогаш, Северна, никој не ветил, колешке, на ова никој не верува, напротив, луѓе се смеат кога ви го зборуваат тоа. И немојте да ве фаќа, немојте да ве фаќа нервоза што тезиве од едно уво им влегуваат, од друго им излегуваат на младите луѓе кога ќе ве слушнат. И знаете ли зошто немате ниту бистар, како што велите, млад човек во вашата партија? Па затоа што реториката ви е ваква. Ако се сретнете со барем пет млади луѓе надвор, тие ќе ви кажат дека лентата треба да си ја смените. Но повторно, јас за тоа не можам да ви бидам виновен. Јас си гледам за младинскиот дискурс кој го води ВМРО-ДПМНЕ и тој досега, бога ми, по изборните резултати и по присуството на млади луѓе во нашата партија се покажа како одличен. Благодарам.